Со празнична богослужба и света архиерејска литургија во храмот Свети Великомаченик Ѓорги во Кочани, на која чиначелствуваше митрополитот Брегалнички господин Иларион, во сослужение на повеќе свештеници од Кочанско беше одбележан празникот на градот Петровден. По литургијата, свештениците и верниците се упатија на Петровденска литија со иконата на светите апостоли Петар и Павле во градскиот парк, кај фонтаната, каде се наоѓа мозаикот со ликовите на светите апостоли. Овде беше пресечен славскиот колач и беа упатени молитви до светите апостоли за здравје, берекет и среќа на верниците. На литијата присуствуваше градоначалникот на општина Кочани, Никол Чоилиев, членови на Советот на општина Кочани, како и верници и граѓани од општината. Во рамки на манифестацијата Петровденски конаци, во средата вечерта во Домот на културата Бели мугри се одржа концерт на духовна музика на црковниот хор и етногрупата Портал. Со овие настани се спушта завесата на овогодинешната манифестација Петровденски конаци.